Ваква ненародна, ние неска власт, ние не сме имале до сега. Не држат сиромашни и изолирани, и тоа не е од нивната глупост. Тоа е како концепт го прават. Секоја влада на ВМРО-ДПМНЕ во не еден момент стои простум пред прашањето дали сака вистински македонска независна држава. Претходната предложи формална подела на државата. Оваа тоа го прави на друг начин. Не држи сиромашни и изолирани. Што се случува во Македонија ако ја држи сиромашна и надвор од светот? Ни се рони македонското национално ткиво, под прсти им се рони. Погледајте што станува во Источна Македонија. Секоја трета кола има бугарска таблица. Луѓето земаат бугарски пасоши, можеби не стануваат Бугари, мора да се снаоѓаат, не можат фамилија да издржуваат. Во Западна Македонија албанските пасоши станаа атрактивни деновиве. Што сакаат да направат? Уште година две, 200.000 Бугари во Македонија, така како што им викаат соседите дека има. Тоа е концепт, тоа не е глупост. Тамо не водат, ние ќе ги спречиме и ќе ги поразиме на 22 март.